петните вечерва имаме полна курпа музика, а ќе има уште се до крајот на вечерашната трета смена. Ја преслушавме првата нумера која што Лиле ни ја отпеа за вечерва. Како се викаше оваа песна, Лиле? Првата се викаше Луда по тебе. Секако си нешто и по тебе. Втората е Крај со тебе. Луда по тебе е снимена 2007 година. Ко на зезање. Чисто онака ме интересираше како би звучел студиски мојот глас. Ја снимав, значи, целосна композиција на колега Трајче, тоа е колега од групата од Свети Николе, не ми текна се. 2007 јам заборавено веќе. Добро да нема да ми се налути. Нема да ми се налути, нека ми извини. Без задоволна, значи не е форсирана многу песнава. Така си остана. Ја тоа интересна песничка, мислам дека е интересна. А по кого беше луда? Имало некој 2007 па мислам против дека кого? Баш моментот против не. Него е случајност. Добро. Случајност. Убаво звучи вака, убаво звучи и секогаш љубовта е инспирација. Сега дали луда, дали влюбена во тебе, секако љубовта ги обединува музиката во со текстовите си прави една посебна приказка и секој во секоја песна нели се пронаоѓа без разлика дали таа приказна ќе има среќен крај или ќе има тажен крај. Ти си инаку родена кратовчанка, која што подоцна со семејството се преселува во Пробишти. Точно така. Веќе долги години си на печалба во Скопје, ама привремено на работа и во други градови, како што периодов ти е, да речеме, една редовна дестинација Охрид. Точно. Тоа значи дека патуваш стално од Охрид до Скопје? Стално. И колко е тоа тешко и лесно? Верувај, летно време може би некако се издржува, може би, меѓутоа зимно време стварно е тешко. Но нели љубовта спрема музиката го занемарува сето тоа. Одиш неколку дена во друг град, се враќаш Скопје, пак одиш во друг град, па се враќаш Скопје, меѓутоа што е тука. Так. Што се мора, се мора. Тоа значи дека му кажа за секогаш збогумна Пробишлип или не? Се враќам затоа што родителите ни се тамо, нели? Меѓутоа ден-два за подолго период немаш време, нели, да посветиш таму, али се враќа. Кога е прв пат ја почувствува зависноста од музиката, иако имаш завршено средно хемиско, така, нели? Точно, значи, точно. Сигурно твоите жилби, соништа не биле од многу мала или биле сепак присутни од многу мала? Ја мислам дека откако знам за себе од мали години, мислам дека ја имам таа љубов, мислам дека сум се родила со таа љубов за музика. Затоа што кој ти беше идол? Ми текнува како мала, знам дека да речам македонски еве, покојна Петра како Стадинова. Да, Васка Илиева, знам дека тогаш на тие некои настани кои што се случувале во Пробишти, па биле баш гостинки тие. Есма, значи, желба ми е некогаш, се надевам дека во живота ќе дочекам јас да наполнам универзална, може би. Зошто се мајко родила, Есма Реджепова, знам дека тогаш излезе и Васка Илиева на сцена, не знам дали сте го гледате концерт кој што имаше Есма, не знам која година. Никош нема да го заборавам. И таа, зошто се мајко родила, некојаш и кој ќе пеам на настапи, така ми се помнат очите со солзи. Не знам зашто. Да, боли таа песна, да, многу боли. Да. И тоа е во суштина и моќта на музиката, кога толку добро ќе се склопат самата мелодија и самиот текст, па и ќе исполни така еден благороден глас кој ќе се понесе и ќе се разнесе, тоа на вистина е склоп на емоции кои тешко кој може да ги сокрие солзите и оние внатре и оние од надвор, нели, кои течат, се несопирливо течат, ама па и тоа е убавината, нели? Кога ќе си пееш, си подплачуваш, некојаш кога ќе те погоди некоја песна без разлика дали лично ја доживуваш или јас, да речеме, на свадби многу ми доаѓа да плачам кога одам како гостин. И тоа не еднаш, туку многу пати, в моментот кога се оди по невестата,
и кога стигнуваат сватовите во дворот или пред вратата, и кога некако филмски успевам така да направам швенк по очите на сите сватоштини и од кај момчето и од кај невестата, и кога ќе видиш оние испомешани чисти емоции, она возбуда, она радост дека си го предаваш чедото или дека одиш по сната. И тука, ма не знам колку и да е лоша музиката, се случувало и дури музиката и да свири фалш на одредени моменти, бидејќи и тие секогаш не се наштима никако треба, и на зима, и на топло, и на ладно, и тие секогаш не се виновни, ама мене такви ми доаѓаат испомешани емоции, да солзи во очи, во тој момент не можам да ги совладам солзите и бегам, се кријам да не ме видат. Иста сум, верова, иста сум и ја, значи да, многу емотивен дел е тој, нели, кога ќе дојат по невеста или... Аха. Мене исто така ме додирнува, си плачам на настапи, да, некош, дури се случувало, нели, кај што треба да се исполни песнава, гостинот си бара песна, меѓутоа тебе ти застава некоја грудка тука, не можеш, па не можеш. Цела, не можеш да ја го. Не можеш, значи не можеш да дадеш овој глас кој што треба да го дадеш, а нормално гостинот не го интересира сега дали тебе те погодила песна или не те погодила. Так. Меѓутоа да се случувало. И некогаш нели кој ќе се соберат фамилија на некој имендени слави, па нели кај што се пее и тие моменти ми се многу онака, нели, емотивни. Так. Кој ти е сонот за наредната деценија? Ете, 16 години си со публиката на места каде што ти одлучуваш и тука нема збор. Меѓутоа, предпоставувам дека сакаш во иднина да оставиш нешто од тебе. Ние и кога ќе не нема, по нешто треба да не паметат, нели? Да оставиш некој проект, некој албум, некој CD или нешто така. Имаш ли во визија некакви такви моменти? Сузе, допре некоја година не бев амбициозна, точно. Значи, не ме интересира, као, нели, не е вредно да вложува затоа што нема да ти се исплати. Да, да, да. Така гледав. Заработуваш и мислиш дека тоа е она што треба да го правиш. Меѓу тоа, сега не гледам така, значи сакам. Како стареме се, по-паметни стануваме, ама е, камо да го имаме овој памет на младост, да. Сакам доста нешто за себе. Значи не е битно дали ќе ми се врати или нема да ми се врати. Да. Трајна вредност. Своја душа. Така документ, нешто за своја душа. Потврда за твојата работа. Имам некоја визија, имам некои мисли на кои што ќе се посветам, ќе работам. Така да... Во иднина пак ќе се види. Така. Од среда до сабота пееш во Охрид, нели? Да. Што е со свадбите? Има ли доста настапи на свадби? Настапуваш ли на такви моменти? Малце кај мене свадбите се малце поредки, затоа што, да речеме, поголемиот дел од настапите се секојдневни. Не можеш да се оделиш само за свадба, нели? Треба одмор, а не можеш ти вечер да работиш до 5 сат, 6 саба или да отидеш директно на свадба, значи не можеш. Сум пела точно да, меѓутоа малце се поредки. Значи ти си типичен представник на оние кои работат трета смена, ама машка трета смена, не ваква со скратени часови како моја, ба до еден часот. Баш трета смена. Биле, како издржуваш? Тоа се локали во кои има она продолжено работно време со дозвола, предпоставувам, инаку во другите локали, во обичните ресторани, до еден часот завршува работното време, но тоа се места каде што се работи до 4 до 5, ако некогаш не и повеќе, нели? Како издржуваш? Ќе се наспиеш убаво дента. Ќе го преспиеш, така, ќе го преспиеш денот, да издржиш вечерта. Тешко се за, тешко. Значи да речеме една недела, ајде, некако ќе се издржи, меѓутоа цел месец или повеќе време тешко е, но навик. Кој репертоар ти е најмногу застапен? Сакала или не сакала, турбо фолкот е многу застапен. Турбо фолкот, значи има староградски македонски, да, некоја нова компонирана македонска, да, меѓутоа турбо фолкот тој поминува, тој поминува во таквите локали, нели? Значи и да сакаме да пееме староградско пример, нели, као староградските не ги развеселило. Old fashion е тоа за нив, да. Ти приватно кога не би била тоа што си би го слушала, би го пеела турбо фолкот или не баш? Да речеме јас дома. Приватно не слушам турбо. Што слушаш? Не слушам. Значи знам да се пуштам староградско, знам да пуштам поп странско, нели? То слушам, меѓутоа турбо се случувало некогаш да влезам такси, кој што знае, нели, дека еве сум пејачки, ми пушта зона, нели? Некој радио или турбо, мислејќи дека јас тоа слушам и приватно. Дека те погодило тема. Да, велам, те молам, не. Значи молим те не.
тргни ја. Има ли некоја интересна случка да издвоиш вака од таа твоја 16 годишна авантура наречена настапи, живи настапи по угостителски објекти? Се случило ли некоја случка интересна, некоја... Интересни случки се да речеме да поврзате на песна која што е слична со некоја друга, да речеме. И сега ти мислиш дека е друга песна, музика види за друга песна и... Нели некогаш се нервираш, да речем, сум се нервирала, сум плачала на почетокот на моето пеење, меѓутоа сега е смешно. Да речеме, тој дел е. Сега имало други случаи, значи не може да нема случаи кога нели 16 години, различни карактери, различни луѓе. Се случува, меѓутоа сега во моментот нема. Ама сигурно во овие 16 години си регрутирала твоја публика. Колку твои фанови има кои што доаѓаат и те прашуваат, кои сакаат да бидат присутни на твоите настапи. Сигурно дека се препознале многумина во твоите со твоите свирки. Има смисла. Има доста, дури некако се чудам, нели кој ќе се видам после години, ти пак во кафана? Пак во кафана. Па каде, зар во библиотека? Пак во кафана, да. Меѓутоа, музиката не можеш да се... Нема, тоа е... Да, тоа е тежок вирус од кој нема чаре, нема спас. Што меднаш се појавиш со микрофонот, никогаш повеќе не можеш да ја патриш. Дори се случувало, нели да речеме месец-два да седиш дома и да отидеш некаде на музика, не можеш, срце ти лупа, не можеш, дури однака и тогаш ме тера на плачење. Да. Не можеш без музика. Што ќе ни отпееш уште една песничка? Немаш ништо против вечерва да ни отпееш уште нешто така, нели? Која е втората песна? Втората песна е «Крај со тебе», испејана е на Роса 2011-та. Тоа е таа песна во ревијалниот. Точно така, значи целосна композиција на колега кој што долги години работевме заедно, Лјупче Антонски Бубе, поранешен член на група Гармонија. Така да, да ја слушнеме. Јас ти посакувам да ги реализираш едно по едно сите нешта, да оставиш некој траен документ на будните генерации, оние кои што ќе... кои што те следели, кои што ќе сакаат да имаат нешто во својата приватна фонотека, да имаат по нешто и од Лиле Алексова и да се видиме со некој следен повод повторно, ако не во трета смена на некое друго место. Зошто да не? Зошто да не? Така, јас ти благодарам уште еднаш на поканата. Поздрав до гледачеве и да не биде само зборење, пошто многу зборење има, нели, да се видиме на дело и со нов проект, точно така. Така, да се светот се движи напред, па и ние со него заедно. Така е. Тоа беше Лиле Алексова, ти благодарам, јас, нашата втора вечерашна гостинка, во која малку позборувавме на вечерашната тема «Јас сама или во бенд», се разбира воедно и малку ни попеа Лиле, а ќе ни пее уште една композиција. А после тоа следува нешто поинакво, ќе видите, останете со нас.